Ruska Biberovska. Лајко сака промена. Големиот светски циркус има нова звезда. Едно куче што стекнува се поголема популярност. Нема ни две години, а многу интелигентно. Секој ден стотина луѓе ода да видат неговата изведба. Собственникот на циркусот му плаќа како на вистинска филмска звезда. Ова е необично, нели, што ќе речеш? Лајко, не може да му се фати ни на малиот прст. По цел ден само јаде и спие. Какво куче е ова? Барем да има кучешко достоинство. Наликува на мачка, на свиња или на глувче. Аната? Мачките, свињите и глувчињата може да се навредат од твоите зборови. Лајко, постојно, без гордо секако. Ајде, Лајко, ќе каснеш ли нешто? Ха? Нешто не е во ред? Изгледа се налути. Се налути? Грешиш. Што? Довидување, душо. Аха. Што ти е? Што ти е, душо? Зошто не јадеш? Ајде, Лајко, ајде, појадок. Што ти е? Што правиш? Што секаш? Смири се, смири се, без суровост. Фала му на господа. Ништо не ти правам. Лајко, ако имаш нешто да кажеш, те молам, кажи. Жалам за она што го реков. Сакав да ти кажам дека ти на вистина си... Размислив. Што размисли? Ќе се смееш ако ти кажам. Не, нема, кажи ми, што си размислил? Сакам да го напуштам место ово. Да го напуштиш? А каде би бил? Одам в циркус. Ке станам голема звезда. Звезда? Режив да станам циркуска звезда. Сакасно стани наруно. Циркуска звезда. Ти циркуска звезда? Ете, гледаш, се смееш. Смееш. Извини, извини колку смешно, Лајко. Многу се извинувам. Прекрасна одлука, ама не смеем повеќе. Па, секи сторам за да ти помогнам, Лајко. Детка Биберче. Да почнеме со тренирањето. Што? Па да почнеме со неколку спартански вежби. А? Ух, Боже! Како прво, ќе мораш да научиш да скокаш. Окей! Секако, Лајко, ајде! Браво! Браво! Повисоко, повисоко сега! Ништо за тоа, обиди се повторно. Ајде сега. Па, доволно, следва. Ајде следната вежба сега, Лајко. Ајде, Лајко, оди по јажето. Се плашам. Ма без га, иле, оди. Така, така, уште еден чекор. Ајде, ајде. Само уште малку, ајде. Ајде, па сега е пон... Ајде, Лајко. Помош! Па секој почеток е тежок. Моја да. Да, да, така, така, многу добро. Слушай, Лајко. Е, е.
Е, лайко! Главната точка во циркусот е летечкиот трапез. Ке станеш звезда ако го знаеш тоа. Ајде, ајде, биди храбар. Ако го совладаш ова, утре си звезда. Ајде, лајко, ајде сега. Се плажа. Што правиш? Ајде, ајде. Браво, браво, браво! Беше прекрасно, лајко, браво! Што ми требаш за себе ова? Помина половина ден и сватив дека имаш појака боља од колку што мислев. Па, ти подготви богат ручек, се надевам дека наскоро ќе станеш голема звезда. Добро, лајко, внимавај на себе, довидување! Внимавај на себе! Се прашувам, колку ли ќе издрж? Време е за ручек, а лајко го нема. Предпоставувам дека сака промена. Кој, лајко? Да не сака да стане циркуска звезда. Да, ништо не се знае пред да се обидеш. Му треба време за да свати. Добро дојде дома, како си? Каква е таа екскурзија за само еден ден? Не вели го тоа. Ова еднодневно искуство за него вреди 10 години.